Прво ќе ви кажам како ќе функционира. Како до сега. Како до сега. Имотот на АД Славија се продава за 100 пати пониска цена од реалноста. Граѓаните тонат во сиромаштија, речиси половина милион од населението едвај го преживува месецот. Началник на полиција фатен на дело како зема мито од патници за минување на граничниот премин Блаце. Претседател на СДСМ заедно со уште две лица, странски државјани, осомничени за злоупотреба на државни пари. Генералниот секретар на владата се товари за злоупотреба на службената положба и овластувањата. Предизвикал штета на државниот буџет во висина од 940.000 евра. Меѓу многуте грабежи и криминални инциденти во фабриките за марихуана, Five Letters е посебна. Отиде во стечај, беше продадена откако преживеа две кражби на марихуана. Имаме две години да ги промениме учебниците по историја како што ни договорила Историската комисија со Бугарија, соопшти вицепремиерот за европски прашања Бојан Маричич. Две фирми со различно име на ист тендер добиле државна сделка вредна 9,5 милиони евра. Она што паѓа во очи е една работа која им е заедничка – газдата. Тројцата членови на управниот одбор сакаат да го поништат огласот за контролори на летање, бидејќи меѓу избраниците не се нивни блиски и членови на ДУИ. За набавките за хардвер, софтвер и дигитализација, управата потрошила најмалку 1,5 милиони евра. За ова прашање би ве замолила ако може да ви одговорат од Одделението за јавни набавки. Барајќи си ги септемвриските плати, вработените во Македонски пошти втор ден штрајкуваат. Кочанските оризопроизводители одлучија на протести, излегуваат во вторник. Прво ќе ви кажам како ќе функционира. Како до сега. Како до сега.